За два дена Штипско Криви Дол ќе добие нова водоводна мрежа. Извидувачките активности околу инвестицијата вредна околу 1,2 милиони денари влегуваат во завршна фаза. Работиме еве и во Криви Дол, овде веќе 20.000 евра инвестиција се заокружува со тоа што за два дена комплетно ќе бидат приклучени сите граѓани овде во селото Криви Дол и ќе добијат вода. Работиме интензивно, бидејќи за нас сите граѓани на град Штип се важни, не само граѓаните кои што живеат во центарот на градот. Ќе продолжиме и понатаму како јавно претпријатие, заедно со локалната власт. Сите села ќе добијат вода, пивка вода за пиење и ќе го надминеме веќе проблемот кој што беше со години. Изградбата на водоводната мрежа на селото се реализираше за многу брз период. Работна единица Водовод и канализација во рок од две недели успеа да реализира еден проект во село Криви Дол, во вкупна должина од околу 1400 метра, со профил ФИ 63. Од денес па до крајот на неделата очекуваме да се реализираат сите приклучоци и комплетно да се заврши овој проект. Во меѓувреме, во завршна фаза е и обновата на дотраената водоводна мрежа во село Врсаково, каде седумдесетината жители во скоро време ќе добијат нов систем за безбедна и здрава вода за пиење.